Почитувани претставници на медиумите, почитувани сограѓани, градинката е место каде започнува развојот на детето. Тука децата ги градат темелите на нивниот понатамошен развој и напредок. Токму поради овие причини, оваа влада посветено работи на јакнење на капацитетите и стручноста на детските градинки, како низ цела држава, така и во општина Кавадарци. Кавадарци беше една од општините каде што имавме голем недостиг на градинки за згрижување и воспитување на деца од предучилишна возраст. За 2,5 години, владата предводена од СДСМ целосно го реши овој проблем. За прв пат сите пријавени деца се примени во детските градинки во општина Кавадарци. Министерството за труд и социјална политика за таа цел, во партнерство со локалната самоуправа, инвестираше 1,4 милиони денари во целосно опремување и адаптација на детската градинка Бубамара. Со ова го зголемивме капацитетот на сместување за 75 нови деца. Покрај ова, инвестиравме 2,6 милиони денари во доградба и опремување на детските градинки Снежана и Детелинка, со што го зголемивме дополнително капацитетот за сместување за 125 деца. Инвестиравме 619.000 денари за отварање на нова детска градинка во село Марина со капацитет од 23 деца. Извршивме целосна реконструкција и опремување на простор за детска градинка во село Возарци. Село Возарци за прв пат доби своја детска градинка. Исто така, Министерството за труд и социјална политика започна со изградба на нова детска градинка во Кавадарци. Инвестицијата е во вредност од 52 милиони денари, со која ќе се зголеми дополнително сместувачкиот капацитет за 155 деца. Вкупните инвестиции во изградба, реконструкција и опремување на детските градинки за период од само 2,5 години изнесуваат 57 милиони денари, односно неспоредливо повеќе во однос на целиот период на 10-годишното владеење на ВМРО-ДПМНЕ. Капиталните инвестиции во детската заштита се и остануваат приоритет на владата предводена од СДСМ. Со ова покажуваме дека политиките на СДСМ се на прав пат. Ви благодарам.